Ние почнахме малку порано и ќе траеме малку подолго. Комодита Хоум својот Black Friday го започна на 17 ноември и ќе траеме до крај на месецот. Но како и да е, важно е да се искористи пикот, затоа што заликите се ограничени, па токму и ние во текот на утрешниот ден го прославуваме светскиот Black Friday со најголеми попусти во нашата компанија. Кога велам најголеми попусти, на вистина имаме огромни попусти на целиот асортиман, станува збор за попуст од минус 75%, буквално на сите категории за домување, почнувајќи од спалната соба, кујната, па потоа имаме сегмент за патување, па имаме градина, се што сакаат нашите потрошувачи за убаво, квалитетно домување.